Наша заложба се квалитетни, стручни, но и економични институции. Недозволиво е граѓаните да штедат, а политичарите и институциите да живеат како да е благосостојба. Затоа бараме намалување на бројот на министерства и други органи, 90 наместо досегашните 120 пратеници во Собранието, намалување на паушалите на членовите во управните и надзорните одбори, изборот на претседател на државата да се врши во Собранието со двотретинско мнозинство, укинување на економските директори во здравствените установи. Македонија да биде една изборна единица со отворени листи за избор на пратеници и советници за поквалитетни претставници на граѓаните. Спроведувањето на овие предлози значи надминување на многу проблеми за граѓаните, стоп за политичките пазарења, но и финансиска заштеда за цела држава. На сметка на ваквите непродуктивни трошења, ЛДП предлага финансиско стимулирање на лекарите, плаќање по учинок. Недозволиво е повеќе граѓаните од улица да молат за сопствениот живот. Затоа предлагаме ревитализација на Фондот за здравствено осигурување преку формирање на пакет здравствени услуги достапни за секој граѓанин. Нови, современи лекови на позитивната листа. Одржлив пензиски фонд. Пари за граѓаните мора да има, затоа што секој е важен.